Топ тема добро вечер. Со нови мерки владата се обидува да го ублажи незадоволството на граѓаните од кризата со документите кои се менуваат. Од утре возачките и сообраќајните дозволи ќе бидат бесплатни. Чекор за кој и вице-премиерот Фатмир Бетичи рече дека според неговиот личен став е дискриминирачки кон оние кои сами си ги платија овие два нови документи. Има ли крај на овие импровизации? Како се случи, стотици илјади граѓани поради патните исправи, а кажано со судски речник, да останат со мерки над предпазливост, затворени не по своја вина, на простор од 25.000 квадратни метри. Валидни, а не важечки сообраќајни дозволи, регистарски таблички. Хаос предизвикан од преспанскиот договор или од институционалната немарност и неодговорност, кој ќе одговара за кршењето на основните човекови права. Многу прашања се наметнуваат овие денови. Одговори на дел од нив вечерва бараме од Владимир Туфегич, адвокат. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер. И професорот Денис Прешова. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер. Првото прашање еве, професоре, ги имате сите нови документи? Не, ги немам сите нови документи. Што сметате дека е повредено како ваше право? Се уште не е повредено, но потенцијално имаме задирање во слободата на движење од денеска. Прашање по се разбира како ќе биде понатаму докажувањето, што ќе направат властите во врска со тоа, бидејќи очигледно е дека тие одбраат цената на неисполнување на рокот предвиден со преспанскиот договор, со понатаму преку Уставот, уставните амандмани, Уставниот закон член 3, и на крајот со законските измени од 2021 година во однос на патниците исправи и возачките дозволи. Така што тие одбраат цената и цената сметам дека е преголема за во однос на правата и слободите на граѓаните. Тоа говори многу во односот на властите кон граѓаните. Мислите на цена кон кршење на правата на граѓаните? Да, да, апсолутно на тоа алудирам, бидејќи евидентно дека по 12, односно веќе денеска, ние не го испочитувавме рокот предвиден со точка 10 член 1 од преспанскиот договор во делот на техничките рокови, поврзан со наведените документи, пред се оние за меѓународна употреба, но и домашните кои може да се употребуваат меѓународно. Сметам дека е несоодветна мерката, односно дека законските измени кои беа донесени 2021 година и вакво анблок по автоматизам утврдување на неважност на документи со старото име на државата, сметам дека се не се необходни и не се пропорционални. Да, ќе ги разговараме токму тие детали. Господине Туфегич, вие како стоите со документите? Релативно добро, чекам по пошта да ми стигне така барем рекоа возачката дозвола. Кога сте аплицирале? Од 17 ноември. Па надлежните кажаа дека ќе се доставуваат по пошта и ја уште чекам по пошта. Да, добро, стигне. Тука има двоен проблем, нема и обраци, а инаку новогодишните честитки преку македонски пошти, ако ја достават, сега стигнуваат. Па да се надевам дека ќе стигне, овај, односно сега да не, овај, после сето ова баш многу и не се надевам. Овај, меѓутоа, мислам дека и тој дел ќе биде завршен, така е, ја лично ќе бидам комплетиран со документи. Ова беше само колку да. Завовет. Денес имаме една нова ситуација, тоа е одлуката на владата да од утре два документи, сообраќајните дозволи и возачките, бидат бесплатни за граѓаните. Да ја слушнаме прво изјавата на вице-премиерот Битичи. Истото прашање се разговараше на седница на влада и сметам дека и наредниот период ќе најдеме соодветно решение и за сите тие. Ако сакате моето лично мислење, сметам исто тоа што вие го кажувате, дека е дискриминација за тие кои што биле совесни да постапат според законските измени и тоа што се барало од нив,
поднеле на време барање за патни исправи, возачки и сообраќајни дозволи и така натаму, и сметам дека соодветно треба да се постапи за да се изнајде начин како нив да еве на некој начин одолжиме за тоа што биле совесни граѓани на нашата држава. Еве да почнам со вас, како ја толкувате оваа изјава на вице-премиерот Битичи, одговорот е на прашањето дали смета дека ова е дискриминирачка одлука. Практично работна група на чело со вице-премиерот, оставена и од неколку други министри, две недели работела и грешам ли ако констатирам, две недели работеле, мислеле и смислиле дискриминација. Овие неколку години очигледно дека седеле, работеле, мислеле и на крај исходот го гледаме каков е. И сега, како што кажавте вие на почетокот, одново влегуваме во еден круг на импровизација. Мислам дека делува од предизборниот амбиент, од популизмот и од една и од друга страна си префрлуваат кој предложил законски измени и слично. Зошто само за овие исправи? Зошто не за сите? Зошто токму за овие одбрано не слушнавме? Очигледно дека имаме нееднаков третман на граѓаните. Прашањето е на кој начин граѓаните што веќе платиле ќе имаат можност да се ги повратат средствата, бидејќи претходно слушнавме и од министерот за надворешни работи и од техничкиот министер за внатрешни работи, кога се согласуваа дека е несоодветно на терет на граѓаните да се прави сето ова што се прави со усогласување нели на документите со новото уставно име, особено во светло на тоа што државата не ги презела со одветните мерки и покажала недостаток на административен капацитет, но и политички и дипломатски, би рекол, воедно. Како сега граѓаните да се однесуваат воеднина? Колку ова формулација предвремена замена која што ја користи вице-премиерот, всушност ја отвара дилемата која што е присутна во јавноста, ја спомена и професорот, а зошто не и за другите документи, а што е со оние кои што платија? Вице-премиерот вели, размислуваме да најдеме начин да им се одолжиме, бидејќи биле коректни граѓани. Вие може да најдете начин на некого да му се одолжите, ако имате со што да му се одолжите. Значи, моменталната ситуација е таква да граѓаните немаат избор. Значи, едноставно, нови формулари нема. Мене лично ме чуди ваквиот однос и секој ден имаме нови предлози, нови одлуки за по однос на личните документи. Меѓутоа, реалноста е дека ние фактички имаме состојба каде што надлежниот орган кој бил должен тоа да го обезбеди, не го направил. Едноставно, ние немаме фонд на лични документи кои и бесплатно и со плаќање може да ги испорачаме на граѓаните. Вчера слушнавме, значи, податок дека некаде 100 и кусур илјади граѓани ја поминале процедурата за за патна исправа, меѓутоа, значи, нема отпечатено, односно изработено нови патни исправи. И овде е проблемот, значи, суштински. И јас очекувам дека и во наредниот период, и во наредните денови, ќе се излегува со некаква си квази одлука, која у суштина не менува ништо денеска на 13-ти, бидејќи граѓанинот на денеска на 13-ти, добар дел од граѓаните немаат законски пропишана форма на личен документ. Тоа е суштина. Од утре, ако се случи тоа распишување на изборите, како што е најавено, нема и да можат, бидејќи има многу други ограничувања. Еве прашање за исто прашање за двајцата, но би почнал со професорот. Вообичаено, јас се обидов некако тој, да не одам со тие изрази граѓаните во притвор, меѓутоа ми налетав на една формулација која што ми се чини најсоодветна. Кога судот ќе одземе патна исправа во со закон утврдени околности, тоа се нарекува мерки на предпазливост.
Има ли сега правен термин кој може да ја опише состојбата во која што се наоѓаат неколку стоти цилјади граѓани на Македонија кои што немаат патен документ или накратко овој дебакал од епски размери со сите документи без исклучење? Да, вие користите кривично правна формулација во однос на притвор, мерки за обезбедување на присуство, генерално мерки на предпазливост. Кај притворот од име повеќе се задира, бидејќи поради интензитетот во правото на слобода, додека во оваа ситуација... Се обидам да ги најдам термините близко до ограничување на слобода на движење и излез од државата, но абсолютно. Вие соодветно ќе ги преформулирате во... И токму на тоа сакав да се надоврзам, што спомнавте дека и самиот констатиравте дека притвор е премногу силен збор да се користи, затоа реков тоа повеќе задира во едно друго право, кое само поради степенот, односно интензитетот на задирање, се разликува како мерка, говорам за притворот од останатите, и таму е токму тангирана слободата на движење. Односно правото на слободно движење, зависи како дефинирате терминологијата во Уставот или во обично во меѓународните документи. Така што паралелата или аналогијата што ја правите е на место од аспект на последицата, а тоа е загрозување или потенцијално прекршување на правото на слободно движење, кое подразбира пред се во овој контекст ние упативме на, односно јас упатив на прашањето на поврзаноста на патните исправи и тој став 2 од член 27 од Уставот кој укажува на слободно напуштање и враќање во земјата. Така што тој аспект апсолутно држи аналогијата и паралелата и неспорно е дека имаме сериозен проблем со почитување на уставните права и генерално човековите права, бидејќи правото или слободата на движење загарантирана со сите релевантни меѓународни документи за човекови права. Ако дозволите, да. Само ќе се надоврзам во делот на изречените судски забрани, се поставува прашање после 12.2.24 година колку тие судски забрани, забрана за преминување на државна граница, ќе произведуваат правно дејство, бидејќи одземените патни исправи се по стариот формат, тие одземени патни исправи во овој момент не важат, па се поставува, значи, прашањето какво правно дејство предизвикуваат тие изречени мерки од 12.2.2024 година. Јас имам клиенти на кои им е одземена патна исправа со стариот назив Република Македонија. Јас сакајќи да направам тука си... треба да заземе некој став и да каже дали таа мерка воопшто произведува правно дејство, бидејќи тој човек веќе реално нема, значи, патна исправа. И да ја има таа патна исправа, таа не може да ја употреби, односно не може да ја премине државната граница. Така да кога сме кај судските одлуки, се тоа ова повлекува, значи, една последица... Јас сакам да направам само символична паралела, а излезе дека отвара нов проблем. Ова не е символика, ова е сурова реалност. Така да сите овие работи кои ние ги дискутираме имаат далеко сежни последици. Тоа е тоа. Кој не можеме ни да ги сите да ги согледаме до крај очигледно. Да, апсолутно. Како еве вие како адвокат би ја дефинирале оваа ситуација кога еве без своја вина, еве вие лично дури ги имате и сите документи, но ако немате кој да ве да најдете со кого да патувате, не можете да го управувате собственото возило. Како правно би опишале состојбата во која што не доведе државата сите нас граѓаните, бидејќи секој има недостаток на некој документ? Па видите, правно правно гледано треба прво да се вратиме наназад неколку години, за да прво дојдеме до причините на ова што денеска ни се случува. Мислам дека ниту еден граѓанин денеска, на 13-ти, па може би во некој нареден период, нема воопшто ни да размислува за некаква си правна разбрска и правна постапка, туку е едноставно вниманието му е насочено само кон тоа да
обезбеди валидни документи. Јас јавно на мојот Facebook профил, значи искажа мој став и моје мислење дека за оваа ситуација мора да се отвори соодветна постапка и јавниот обвинител, односно јавното обвинителство е вистинското место за тоа. Поточно, јавниот обвинител според мене веќе треба да реагира под допрен глас, без оглед на тоа каква е состојбата на работите, за да почне, значи, една предистражна постапка и да утврди дали надлежниот орган на управа во дадено време и период од донесувањето, значи, на законот од 2019 година, февруари, заклучно, значи, со 12 февруар 2024 година, особено оној клучен период од јули 2021 година, значи, преземал и изготвил оперативен план за делување, а во смисла и со цел имплементација на законот и меѓународниот договор. Тој е оперативен план, дали подразбира утврдување на и преземање на точно утврдени мерки, активности и динамика за спроведување на законските прописи, односно меѓународниот договор. Понатаму, јавното обвинителство треба да утврди кои биле причините да во период, особено тој клучен и критичен период, од јули 2021 година, биле изработувани и на луѓето им биле, значи, доставувани и давани, значи, формулари кои денеска веќе на 13.2. не важат, односно, тие биле изготвувани формулари надвор од законските прописи, иако бил должен да изготви, односно и отпечати и изработи формулари согласно постоечкиот закон. И конечно, значи, таа динамика, која според мене би требало да има назив на некој оперативен план на делување, дали е донесен некаков си план во трајање од 2020 до 2023 година, за да не дојде до сето ова. И конечно, доколку имало такво нешто, дали надлежниот орган на управа навремено, пошто ова е државен проблем, ова не е проблем индивидуален, да, може да се гледа така, како индивидуално право, меѓутоа, генерално гледано, ова е проблем кој произлегува од законски пропис и меѓународен договор, што значи нивото на внимание требало да биде, значи, многу поголемо. И конечно, дали органот на управа навремено реагирал во дадено време дека има пречки од апсолутен или релативен карактер за да не може да ја спроведе предходно утврдената динамика и дали за тоа го информирал премиерот, владата, бидејќи се работи за орган на управа во состав на владата. Што значи... Слушкавме едно објаснување, не е дека не сме планирале, туку дајте да беше ги видиме, ако не е дека не сме планирале, дајте да ги видиме плановите, кога е тоа планирано. Тоа не може да биде планирано усно, туку мора да има своја пишана трага и пишана форма. И од таму, и ако така постапува, значи, јавното обвинителство, тогаш може да разговараме, значи, за одговорност, за која јас сум секако и се залагам за тоа, значи, да оваа работа мора да има одговорен човек. Оно што предизвика интерес кај во јавноста во однос на вашите јавно искажани ставови е токму таа активности кои што треба да ги преземе основното јавно обвинителство. Сега тука имаше една дилема што е слушна в деновиве, на кое обвинителство мислите? Бидејќи во рамките на обвинителството има и нели посебен оддел за политиско действување, меѓутоа тој ми се чини дека неговите надлежности се повеќе за пречекорување. За пречекорување, но сепак постои по однос на надлежноста, мислам дека тоа прашање и не е толку релевантно. Битно е дека треба да се отвори постапка и треба да се види, значи, нивото
во однос на хиерархиската поставеност, кој што требал да направи и дали воопшто имало некакви планови, бидејќи од приложеното, од ова што јас можам да видам и да заклучам, и веројатно и вие, значи, произлегува јасно дека таков план не постоел. Бидејќи нашето внимание пред 5 дена беше исклучиво само на патните исправи, и имам чувство, јас барем, не знам вие, дека предпоследниот ден, пред истекот на рокот, како некој на некој состанок да кажал, еј, абе, што правиме со сообраќајните дозволи, а тој другиот вика, а со налепниците што правиме и така натаму, и така натаму. Значи, тоа укажува дека за цело време се работело по една некоординирана, се работи за една некоординирана работа, која е препуштена, значи, као што тоа кај нас бива по некоја инерција, и немало никаква динамика за овој решавање, или може би надлежните мислеле дека сето ова ќе заврши со тоа што некој ќе изменаджира со грчките власти, па да се пролонгира рокот, мислам, тоа е... Кој некој? Тие треба некој, да видат тие што треба па, да добро, изменаджира. Па добро, на тоа, тоа секако мислам, имаше и обиди. Меѓу тоа, тие обиди веднаш завршија неуспешно и тогаш мислам дека проблемот се усложни уште повеќе и уште повеќе ќе се усложнува. Затоа што да не мислиме ние дека туку така е пролонгирана важноста на возачките дозволи и некои други документи до 31.12. Па динамиката на изготвување не може да се постигне према бројот на граѓаните за кои треба да им се испорача. Има потреба одново да се менуваат законите. Абсолютно, така е. Пречова, од што всушност треба да се почне кога, ако еве го бараме одговорот, дали е ова фабричка грешка условно во одредбите на договорот од Преспа или лошо планирање и институционална немарност, нефункционирање, бидејќи за секој документ имаме различна ситуација. Во наводници најсрекна е околноста за личните карти, бидејќи тој закон од други причини е заглавен во собранието и не дојде. Не заборавајте, тој закон не е усогласен со новото име. Да. И таму се издаваат личните карти не врз основа на законот, туку врз основа со новото име, туку врз основа на правилник на подзаконски акт, што е спорно само по себе исто така. Е сега, да. Потоа имаме ситуација во која што западните исправи, роковите, тие планови кои што вели адвокатот Туфегич дека треба да се барат, почнуваат од 15.7.2021 година, кога стапуваат на сила новите образци. Инаку законот стапува на сила на 1 јули 2021. Но... Патните исправи, ако смеам само да ве прикинам на кратко, за патните исправи и за возачките дозволи 2020 е донесен законот со кој се усогласуваат законите со новото име на државата. Така што 21 година само се утврдува прашањето на важноста. Тоа ми е прашањето. Од кога почнува? Од кога треба да почнеме да рачунаме? Од 26 декември 2020. Јас ја спомнам динамика 2020-2023. Така да тоа е тој период. Односно со браќајните, вие тоа го истакнавте уште 2019 година се усогласени, па ништо не е направено. Да. 2019-та година, а еве се уште има луѓе, тука е со уставното име, а се уште има граѓани кои што имаат потврдена, тешко е човек и да се изрази, потврдена валидна регистрација на возилото на невалиден образец. Од што да почнеме да ги расчистуваме сите ќе почнеме од почеток. Прашање е зошто на старите образци кога се издавани во тој период 21 после 2020 година, зошто на тие образци не е ставен рок на важење 12.2.24 година? Туку се продолжувани, значи по инерција, односно по дефолт со рокови за важење кои важеле согласно прописите. Рокот за важење на стариот документ денеска видовме дека последниот ден е 12.2.24 година. Зошто надлежниот орган не преземал мерки и активности на некој начин да најде модул
со едно писмено укажување при издавање на овој документ со старата формулација, да му врачи писмено укажување дека овој документ важи 12.2.24 година и тогаш веќе граѓанинот ќе се сметал за уредно известен и ќе можел да преземе действие понатаму. Но и тоа е да го направеле. Да. Нема образци. Нема образци. Како да изведат граѓаните? Сега обично ја префрлаат дел... одговорноста на граѓаните, дека еве вие 650.000 граѓани што немаат пасош, односно патна исправа со новото име на државата, со Северна Македонија, дека наводно тие се несовесни. Мислам, видете ја неподносливата леснотија со која денеска техничкиот премиер, односно председател на владата, изјавува дека па нема 650.000 одеднаш да ја напушта државата. Тоа ќе се случувало сукцесивно. Значи, нивните права, небитно е што ќе се прекршуваат, бидејќи тоа ќе се случува утре, задутре, петмина, десетмина и така натом. Не баре тоа е ирелевантно, таа ноншалантност која покажуваат, бидејќи верувам дека тие и нивните блиски имаат обезбедено документи, но за останатите граѓани тоа е небитно. Так. Што целиот проблем всушност отвара една многу поширока димензија на обштествен еден феномен и проблем што го имаме во однос на граѓанската свест, чувството за колективна одговорност, за заедничко добро, општото добро и така натаму. Гледаме дека самиот систем ги упатува на граѓаните на снаоѓење, на снаодливост, ако можам колоквијално да се изразам, бркање врски, луѓе, познанства и така натаму. Но одеднаш гледаме дека поради континуираното такво практицирање, односно постапување на граѓаните и подхранување од страна на системот на такво однесување, гледаме дека ни крахира системот. Па тоа е колабирање. Тоа е ноншалантноста на функционерите и на системот кон сето ова што ни се случува. Бидејќи веќе одеднаш се создава состојба во која да ги имате сите врски, најјаките врски, нема образци. Нема. И за тоа е нервоза така граѓаните, за тоа е стресот и така натаму. Така делумна одговорноста можеме и тука да ја лоцираме, бидејќи сите ние како граѓани го подхрануваме тој начин на функционирање на системот. Тоа е една поширока димензија. Вие прашавте во однос на преспанскиот договор, ако смеам да се вратам во однос на иницијалното прашање. Сметам дека од тие две дилеми што ги поставивте, односно дилемата дали е преспанскиот договор тој што и одредбата и најасноста на одредбата како е формулирана и така натаму, или ова второва, мислам дека апсолутно е второто прашање. Колку год да ние можеме да констатираме дека имаме одредени недоречености, може би, кај одредбата во делот на техничкиот период, на усогласување на документите и слично, таму главната дилема е дека последицата од такво нешто не е утврдена. Така, ние можеме широко да кажеме да таа одредба, целата точка 10 се однесува на валидност или важност на документите. Но кое утврдува неважност или важност? Кон кого се однесува? Исто така е клучното прашање. На почеток што спомнав дека цената е превисока што нашите власти ја одбрале да ја платиме и ние како граѓани, бидејќи се работи за билатерален договор. Вие и во однос на меѓународното договорно право и Виенската конвенција, вие не можете да обврзете трети страни, значи трети држави со билатерален договор. Што значи ние сме можеле да исконтролираме штетата што ќе настане поради очигледното неисполнување на рокот од 5 години од моментот на ратификација и влегување во сила на договорот. Не сме го сториле тоа како држава, односно властите тоа не го направиле. Оперативен план немале, како што кажа адвокатот, така? Значи требало да се реагира во првиот момент кога се сватило дека ќе настане хаос, дека ние реално нема да го испочитуваме рокот, нема да го исполниме рокот, и да се действува и на внатрешен план, и меѓународно, односно предсекон Грција. Ние не гледаме, ние во последниот период од МНР, односно од Министерството на надворешни работи, спорадични некакви изјави добиваме, дури прилично спорни изјави, као однесувајте се дека нема да важат пасошите од 12.2, ама еве ние се обидуваме со некои држави да издействуваме да ве пуштат. Или им кажуваат можете да се вратите во државата, денеска кажуваат апропо пресоти на заменик председател на владата и техничкиот заменик министер и така натаму, веќе со изразија почнуваме да се губиме и со називите. Велат ќе бидат бесплатни за
подигнување, односно за аплицирање за нова патна исправа, така? За патни листови тие што имаат. За патните листови говорам, тоа е само за да се вратат во државата. Но што кога ќе се вратат? Но што кога ќе се вратат, тоа е клучното прашање. Вие го навлекувате тој наш граѓанин да дојде од таа држава назад, така. Каде што може би има вработување, така? Каде што има милион други обврски. И вие не му гарантирате, не му кажувате во кој период ќе извади пасош. Одамна не важи она тврдење на и информација на МВР дека поредовна постапка за 10 до 15. Не, тоа министерот сино ќе го призна дека тоа не важи. Ма не, тоа е очигледно. Не може да го признае, мислам, не може да важи. Брза постапка исто така исто не важи. Брзата постапка закажува за сега веќе се закажувало, односно до скоро бидејќи сега не веќе не се ни закажува, до после мај јуни за брза итна постапка. Така е. Така што мислам што многу дилеми, многу дилеми се отвара оваа динамика, многу различни аспекти. Бидејќи сме кај патните исправи е многу интересно. Самиот закон за патни исправи во кој за првпат се менува, се укажува дека во патните исправи ќе се смени уставното име, Република Македонија со новото уставно име, донесен 26 декември 2022 година. И тоа си трае. Не се презема ништо, нема упатство, нема ништо. На 1 јуни 2021 година веројатно им текнува дека треба да се најде некаква одредба што ќе се случува со постојните патни исправи. Практично на 1 јуни 2021 се носат нови измени на Законот за патни исправи, кои важат од 1 јули 2021-та. Е, во овој закон се вели дека патните исправи кои го содржат надписот Република Македонија, издадени до денот на започнувањето на примената на овој закон, ќе важат до истекот на рокот на важење кој е наведен во патната исправа, запирка, бидејќи вие правниците внимавате добро и на запирките и на сврзниците, добро, запирка, најдоцна до февруари 2024 година. И добро, потоа, дури врз основа на овие измени на изменетиот закон, се носи на 15.7. образец. Еве и да доземе, да го прифатиме ова, и тоа е така. Не, јас ја посочувам како динамика, која што се случувала во однос на регулативата. Еве, ова е така, меѓутоа, со сите овие работи, закони, подзаконски акти, правилници и така натаму, реално, ние се занимаваме изминатите 5 дена до 7 дена. Инако, ја ви гарантирам, 80%, 90% луѓе воопшто не ја прочитале оваа одредба, нити ќе се согласи професорот, дали обичниот граѓанин кој е правно неук, има обврска ова да го чита и да учи право и да стане правник, или тоа за него треба да го направи оној што се нарекува негов сервис. А тој е баш тој орган каде што тој се обраќа. И тој орган треба ова што го пишува во законот на една крајно едноставна форма и начин да го запознае и ништо повеќе. Тоа е пропустот на органот, тоа е непостапувањето на надлежниот орган, и во тоа се состои фактички и еден дел од одговорноста. Вие сте сведоци, овој веќе трети ден, а вас ве следам, значи, постојано, и другите ваши колеги. Значи, ние 5 до 7 дена наназад, за прв пат ги гледаме точките, запирките и така натаму, и така натаму, од правните акти кои се донесени во ова смисла. Но не уверува дека нема да има проблем, но дека возачките ќе важат, па дознавме во последен момент дека нема да важат. Значи, клучно прашање, дали е тоа проблем на обичниот човек, значи на обичниот граѓанин, тој само треба, значи, да се воспостави со него конекција кон оној каде што по закон тој е негов сервис и треба да му испорача соодветна информација и каде што треба да добие, значи, документ. Се друго, можеме да правиме правна анализа и така натаму. Сите овие работи, овие правилници, законски, подзаконски акти и така натаму, тие ќе бидат тема во судница. Еден ден,
Тоа нема да се случи утре или задутре. Меѓу тоа, тие што ќе чувствуват за потребно дека, да кажат дека се оштетени, а има многу, затоа што гледам на социјалните мрежи, една група на луѓе се обиде сето ова да го банализира, што е сега, после 12-ти не можете да идете на кафе у Солун, па кафето можеш и да не го пиеш. Меѓу тоа, прашај го тој од кого, од овој документ му зависи бизнес. Значи, или не може да се врати во земјата, или не може да излезе од земјата, склучи важен договор и неговата компанија трпи штети. Е, дали прелесно одговорността се префрлува на граѓаните? Еве, не сте одговорни и... Не е само тоа, што се мејам само да се надоврзам на кратко и виднешки ќе продолжам онаму вие каде што отпочнавте. Прашањето исто така граѓаните и пред овој датум од 12 февруари. Многу од нив откажува аранжмани, откажува службени патувања и така натаму, бидејќи очигледно беше дека државата нема да ги замени, вклучително и нивните, под претпоставка дека тие биле совесни и нормално се обидувале да аплицираат и да добијат термин. Така што штетата е многу и пред 12 февруари. Претпоставам дека секој од нас знае по некој што трпел некаква штета како резултат на сето ова неодговорност и непрофесионалност, некадарност на властите. Така што и многу е лесно да се каже да граѓаните се виновни. Ние го знаеме нашиот менталитет. И тој име исто така познат на властите. Тие требале да размислуваат на тоа и кога го утврдувале рокот од 5 години во преспанскиот договор, требало да размислуваат на тоа кога отпочнале со имплементација на тие обврски, кога почнале да ги донесуваат сите овие закони. Па не можеме ние да размислуваме, еве да бидеме искрени. И ние како правници сме ги погледнале овие документи, сме се заинтересирале во последниот период. Кога не станаа проблеми. Па така. Треба да бидеме искрени, сам ја сигурно нема да седам искрено и да кажувам и да ги гледам документите. Да, камо ли денеска... очекуваме од граѓаните и од правните лаици да го гледаат сето тоа? Ние можеме да го очекуваме. Што го гледаат? Што го гледаат? Кога слушнавме меѓу другото со оваа мерка заедно паралелно со одлуката за бесплатни возачки и сообраќајни, слушнавме дека заради огромниот труд и сега не би сакал да ги навредам, веројатно многумина заслужиле, меѓутоа сите вработени во управната служба ќе добијат екстра плата. Меѓу нив се и оние кои што веројатно требале да видат дека не смеат на вас, на мене, да стават печат за регистрација во образец кој што не важи, на тоа ги обврзува службата, без оглед каков образец имаат. Мојот образец за сообраќање е напишан и на албански јазик, за тоа треба посебна изјава, никој не ме праша. Мислам, не ми смета. Така среќа што го имам, таква имала во моментот. Но тоа говори во какви услови се случувале сите работи. Мене лично нивната екстра награда не ми пречи. Воопшто. Нека ги награда. Не ми смета ни мене, но ја да, мене не ми пречи. Нека ги награда. Секој што сум се залагал да имаат и да пристојна плата и да бидат наградени на крајот на криштата. Они се само службеници во служба на орган на управа и работат со средства кои им биле ставени на располагање. И тие не може ни од нив да очекуваме дека они сега ќе седнат и да или да фрламе дрва и камења на нив затоа што нема отпечатено и изработено нови формулари и така натаму за кое нешто е одговорен некој друг. Не мислам на тие на оние да не бидам погрешно сватен, на оние кои што се на шалтерите, над нив има многу со поголема одговорност кој што требало да го осмислат. Не, да, ја не можам да се согласам дека ова што се става на вина на граѓаните. Граѓаните воопшто нека ми одговори било кој од тој надлежен орган каде најде вина он кај граѓанин кој во 2020 и 2021 година при промена на лични документи добил документ со постариот формат. Каде е неговата вина? Од друга страна, оваа работа, ако некој веќе направил анализа, ова се знаеше дека отприлика во оваа насока и ќе оди како последица, бидејќи граѓаните, колку што јас памтам, уште е летото 2023 година, масовно се јавува и закажува за промена на личните документи. Што значи, да речеме, да ќе претпоставиме дека е од летото наамо, значи,
почна тој процес и од летото наамо немаме, пак ќе се вратам на оперативен план да се направат пунктови за сликање и така натаму, и така натаму, и така натаму. И се направи сета ова, овај состојба во која сме денеска, а да не говориме дека никој не размислувал на стари луѓе кои имаат 75-80 години, кои исто така им истекуваат и лични карти, и документи и така натаму, па зарем мислеше некој во тоа министерство дека овој тој човек од 80 години овој треба да чека у ред онака како што недостоинствено чекаа сите други и ден денеска чекаат. Или родители со деца? Апсолутно родители со деца. Јас при подигањето, значи, на моите документи, она беше, веќе овај се претвори малци и во игротека, затоа што мораш да ги забавляш тие деца, затоа што им е досадно, нормална работа, затоа што се чека малку повеќе. И тоа е тоа. Да. Мораме на кратка пауза за реклами и продолжуваме. Прешова, многу дилеми имам деновиве, меѓу другото и дебатата се води околу тоа бидејќи особено откако се измени законот за за возачките дозволи, кој што предходно и СДСМ тврдеше дека не може да се измени бидејќи ќе биде тоа прекршување на договорот од Преспа. Сега хипотетичките дилеми во оваа дебата која што се одвива е можеше ли да се смени законот за патни исправи без импликации врз обврските од договорот од Преспа. Оваа дилема особено се надоврзува и со самата објаснувањето, не со иницијативата на ВМРО ДПМН до Уставниот суд, бидејќи рекоа нивното објаснување беше да пробаме да ги искористиме сите мерки без притоа да ги нарушиме билатералните односи, нели и договорот со Грција. Никако сите беа решенија, сите беа премногу внимателни. Не сум сигурен колку барале решение и колку биле внимателни, не сум сигурен искрено. Бидејќи мислам дека решението им беше пред нос. За волја на вистината, председателот Пендаровски пред 2 месеци ми се чини, излезе со иницијатива и мислам дека таа иницијатива се скара. Да, тогаш му покажа председателот, премиерот и министерот за надворешни се скара. Министерот после тоа излезе и рече овој бетон не може. Да не им даваме, не е коректно на граѓаните да им даваме лажна надеж. Добро. Прашањето е, тоа го начам предходно во однос на одредбата од преспанскиот договор и прашањето на тоа дали може да се применува на трети страни и така натаму. Беше евидентно уште тогаш, уште претседателот кога излезе со иницијативата. Не ми е јасно зошто сега не ја подржи иницијативата и за измена на законот за патни исправи, бидејќи тој самиот тогаш излезе само за законот за патни исправи, бидејќи во тој момент сите бевме преокупирани со пасошите. Ја прели чашата тоа што излезе МВР со сообщение во неделата и рече внимавајте со возачките дозволи, особено со неважечките со старото уставно име. Така што видовме како одреагира тогаш и председателот на владата и министерот за надворешни работи, сега уште и актуелен. Кога исто така не можеме многу често нели да го забележиме. Сметам дека дури во тој момент ќе беше најисправно сега не можам да кажам дека е предоцна, не е предоцна и сега треба, мислам дека утре треба да го направат тоа. Законот за патни исправи да го сменат на истиот начин како што го направија тоа со законот за безбедност во сообраќајот, бидејќи одредбата од преспанскиот договор се однесува и на едните и на другите документи. Мислиме дека нешто правиме во однос на преспанскиот договор поразлично со тоа што сме го изменили законот за безбедност во сообраќајот во делот на возачките дозволи, а не законот за патни исправи. Мене ми е нејасно, никој не излезе со образложение. И видете и тогаш од тогаш отприлике почнав да се интересирам околу ова прашање малку подетално, кога председателот имаше таа него изјава интервју. И навистина не ми беше јасно, бидејќи ги имавме тие изјави и на министерот за надворешни и председателот на владата, дека тие знаат нешто што ние не знаеме. Дека има нешто позади овој договор, нешто друго што нас не ни е познато, дали е некаква нота, некаква комуникација и слично. И сите некако чекавме да слушнеме што е тоа. Ние до ден денеска не слушнавме кое е оправдувањето за тоа да не се пристапи кон измена на законот за патни исправи во овој дел особено.
Значи, во делот на важноста на... Основното обяснување што го даваат сега, не знам дали ќе го извлечам вистинското, но едно од клучните според мене беше она дека до овој закон, значи согласување со членот 3, мислам беше, од Уставниот закон за спроведување на уставните амандмани, дека ако тоа се чепне, ќе значи промена на... дека се задира во уставните амандмани и така натаму. Не, не држи тоа објаснување. Уставниот амандман прво не се однесува на документите. Член 3 од Уставниот закон за спроведување. Да. Мислам, од друга страна имате член 27 од Уставот кој го регулира, односно го гарантира правото на слободно движење. Државата сама се доведе во ситуација да бира меѓу двете. И го одбра, за жал, второ, односно го одбра Уставниот закон и рокот кој е предвиден там. Не баре предходно во другите уставни закони за спроведување секогаш били спочитувани роковите за носење на соодветните закони. Дали било тоа 2005 во однос на судството и 2006 или предходно исто така и 91 и слично. Не, особено што и во договорот има многу инструменти кои што упатуваат на можности за меѓусебна комуникација. Апсолутно. За начинот на разрешување на евентуални спорови во делот на интерпретација, односно толкување и на примената, се упатува на комуникација и соодветно дејствување на двете страни. Има механизми за разрешување на потенцијалните спорови исто така. Ја имам чувство дека од наша страна ништо не е направено, ние многу повеќе слушаме за тоа што прави грчката влада, грчкиот министер за надворешни работи, отколку што прави ние во врска со тоа. Дали ние некаде сме пратиле нота во однос на преспанскиот договор? Еве за конкретното прашање. Дали сме се обратиле денеска? Еве денеска се констатира дека не сме го исполнили рокот. Дали сме се обратиле до Дрнција? Можеме само да погодуваме, бидејќи овдека министерот за внатрешни вчера рече, патна исправа може да отповика тој што ја издал. Прашат дали е тоа то он. Лично како министер, рече, јас не сум подпишал такво нешто. Но, знаеќи го начинот на кој што функционираат македонските ДКП-а, тие сите испраќаат сообщенија дека од денеска патните исправи не важат. Доколку сте во оваа држава, ве молиме, побарајте патен лист. И директорот на БЈВ ги известува припадниците на граничната полиција исто така. Да. Бидејќи нашата гранична полиција на било која четирите граници, односно на граничните премини, не пушта, не пропушта, односно не дозволува да се напушти државата со патна исправа со надписот Република Македонија. Но се чини никој не сака да каже кој е тој што ги известил другите држави дека нашите не документи знаем. Не важат. Да, и што ќе правиме во врска со тоа? Дали ќе бидеме несериозни? Затоа преска која спомнав во однос на измената и дали е предоцна или колку е доцна, е прилично доцна, но мора да се направи очигледно тоа. Дали и таквата измена ние одново ќе излегуваме дополнително несериозни, одново ќе ги информираме сите, под предпоставка дека се информирани сега, дека го сменивме законот, сега ова не важи, предходно што ви информиравме, сега ова е релевантната информација имнота што ја добивате, дека одеднаш сега важат. Знаете како? Преспанскиот договор предвидува обврски и билатерален договор предвидува права и обврски за две страни. За Грција и за Македонија. Сега, Северна Македонија. Реперкусиите, односно прашањето на валидноста, не моравме ние и неважноста да го утврдуваме. Грција и без тоа ќе реагираше. И со право до некаде, така? И грчкиот министер за надворешни работи испрати писмо до сите соодветни министерства, укажувајќи дека најверојатно нема да се исполни обврската од наша страна со усогласување на документите со новото уставно име, и дека ќе реагира. Така и заради тоа денеска дури имавме ситуација, ако не се лажам, кога од Евзони беа вратени лица кои има пасош и патни исправи со Република Северна Македонија, со тој надпис, но нема собраќајна или нема возачка и слично. Различни видо, да. Така што гледате дека и она што предходно го кажа. Што е различно во однос на документите? Како ние утврдивме дека патните исправи и пасошите се побитни од возачките дозволи, од собраќајните и слично. И заради тоа што предходно адвокатот го кажа во однос на собраќајните, ние од ден на ден, денеска дури почна да се говори нели за зелените картони или не знам за полиси и слично,
дека и за тоа може да се случи да ве вратат. И тоа е неодговорност на властите. Ние од ден на ден дознаваме нови моменти. И за жал, мислам, имам чувство дека ќе дознаваме се повеќе. Да, темата не е исцрпена. Значи, чекаме ни уште... Новото поглавје почнува од денеска. Okay. Бидејќи од денеска, ние не знаевме, така немавме информација официјална, неофицијално вчера кажа министерот, дали Србија, односно земјето Западен Балкан, во кои се патува, може да се патува со лична карта, ќе ги признаваат и важноста на старите, условно речено, лични карти или не. Значи, имаме мноштво на аспекти кои треба да се дискутираат. Ова е многу интересен аспект, бидејќи за делот соседните земји, кои што имаат проблеми со Грција или би можеле да имаат на ниво и внатре, во Европската Унија, например, е кажано дека премолчано ќе ги признаваат за да не се соочат со евентуални санкции од Грција, односно вето. Веќе се знае на која држава мислам, да, но да, тоа е тоа. Па ова се, според мене, ова се што го дискутираме денеска, ова е требало да се дискутира некаде, кај овој, односно одговорните, ова дискусија требале да ја водат некаде во февруари 2022 година, а не во 24 година. Значи, ова е тема за која требало да се има веќе јасна проекција што и како треба да се постапи во февруари 22, а не во февруари 24 година. Простата да математика вели, ако има да месечен капацитет за издавање 50,000 исправи, така тоа значи дека под предпоставка ориентационот број ден е 2,4 милиони државјани, ако вчера укажувавте, ако не знаеме, дали тие што немаат пасош нема да сакаат да извадат нов пас, односно сега да извадат пасош, нови пасоши дали има за малолетници, деца и така натаму, значи имаме тука исто така една резерва, но еве да претпоставиме 2,4 милиони, тоа значи рамно 4 години се потребни за таа операција. Само за таа операција се потребни 4 години под предпоставка дека во секој момент ќе имате образци, дека секој месец имате потполно, односно цел капацитет го искористувате на тоа што ви е достапно, на печатање, фотографирање и така натаму. И ние гледаме дека се соочуваме со ваков проблем, значи дека планирањето требало уште пред 2022 година. Цела суштината е во одговорност. Да, но треба да се види како се... Ме донесовте до прашањето, бидејќи се приближуваме полека и до крајата, кога вие велите одговорност и пишувате одговорност, чита многумина ви враќаат и коментираат, а и јавно се коментира, да. Одговорността има, име и презим. Има, да, абсолютно. Во надлежниот орган има овеќе хиерархиска одговорност и поставеност овеќе на луѓе кои биле должни да овеќе постапат, односно со овеќе да применат, да ги применат сите расположиви и форми на тоа да дојде до имплементација на овој закон. Едноставно, значи, таа хиерархија води и до министерот, затоа што министер не е само кога треба да се мова и ќе изјави во јавноста дека нешто е успешно, министери и да понесе, значи, не да понесе само за слави и одговорност на крајот на краиштата. Имаме сега најсвеж пример во Унгарија, падна председател на држава и министер за правда, мислам, заради едно помилување на осудено лице. Кај нас тоа не може да биде случај, кај нас наш министер со пушка да го бркаш не може да даде остапка за по ниједна точка, по ниједен остап, дури ќе организира едно 1000 ботови на Фейсбук, од кои пола ќе вика не го даваме министерот, а друга половина ќе вика овако ќе го извади, ќе го извади Груевски од нафталин и така натаму и така натаму, меѓутоа одговорност не. Одговорноста си оди, значи, хиерархиски, и има своја скалило и таа води, значи, до министерството. Знаете како, имам чувство дека абсолютно властите наши недоволно се плачат од граѓаните. Повеќе се плачат од странците, отколку од граѓаните. И во оваа ситуација одбрале повеќе да ги заштитат тие интереси и во односите на меѓународните обврски, отколку правата на граѓаните.
Знаете, ако бидеме крајно саркастични и иронични, ќе речеме од кого од утре, ако утре се распишат изборите, од кого ќе ги барат гласовите? Треба од граѓаните или од странците? И ние исто така како граѓани треба да размислуваме и во таа насока, и не треба да бидеме дури волку толеранти колку што сме. Мислам дека и требаше да има реакција многу пред ова, говорам за сите нас, вклучувајќи и мене, во однос на цела оваа ситуација што настана и заштитата, и да бидеме многу посвесни за заштитата и почитувањето на правата и слободите. Тоа ќе остане за крај. Кој начин сега да се? Меѓутоа, имиџот на државата, странскиот фактор, се тоа го следи. Така да ние не почитуваат но имаат некакво си своје мислење за оваа состојба. Сигурно. Према тоа. Да, ама многу одлуки пред да се донесат некои лидери отворено се признаваат дека ќе одлучат за лево или за опција А или Б, откако ќе се консултираат со стратешките партнери. Добро, пауза за реклама. Пречува, би продолжил со вашата последна констатација дека властите многу малку се плашат од граѓаните, повеќе се плашат од странците. Колку се плашат од Уставниот суд и праксата на Европскиот суд за човекови права, бидејќи во однос на загрозувањето на слободата на движење имаме две одлуки специфични. Една е на Уставниот суд, другата е на Европскиот суд за човекови права, случајот Мемедови и други против Република Северна Македонија. Може ли да се прави каква било паралела со актуелнава ситуација? Апсолутно. Може би во праксата на Европскиот суд за човекови права нема да најдете идентична ситуација. Се сумнеам дека имало идентична ситуација кога ова што имаме моментално во однос на 650.000 граѓани, нешто повеќе од тоа. Искрено сум изненаден зошто Уставниот суд не реагира, барем доследен да биде на одлуката од 2014 година, каде што укина одредби од Законот за патни исправи, две одредби, и упатува на уште една присуда, многу релевантна во однос на нашиот сегашен случај, Стамосе против Бугарија. Има редица на други присуди на Европскиот суд за човекови права во однос на овој аспект на слободата на движење. И најчесто е поврзано со патните исправи. Многу често во последниот период слушам коментари, па добро, со валидна, односно невалидна или неважечка патна исправа, вие секако не можете да напуштите. Но тоа не се гледа во изолирано одредбата од дадениот контекст. Дадениот контекст е многу поинаков. Да прашавте пред година дена дали оваа одредба е неуставна, за која говоревме во однос на важноста, да речеме, на патните исправи до 12.2, многу веројатно дека одговорот ќе беше не, нема никаков спор. Но веќе денеска и веќе во последните неколку денови и период, кога е евидентно и очигледно дека ние не го исполнуваме. Денеска е безпредметна. Не е безпредметна. Што не е важно. Сметам дека многу поинаку ќе треба да се гледа и да се наблюдува одредбата за неважноста на патните исправи со надписот Република Македонија. Сакате да кажете, Македонија и онака не го испочитува рокот во неговата апсолутност од преспанскиот за замена на сите документи. Да, очигледно е. И се она што би можело тоа, да се би можело цената да биде во корист на граѓаните и олеснување на државата и властите одлучија дека граѓаните, бидејќи санкциите ќе дојде од Грција преци, наместо да ги чекаме тие санкции кои реално се очекувани, ние како држава, односно нашите власти одлучија да не затворат, но вие како што кажавте претходно, речи си 26.000 километри квадратни. Мислам, нелогично тотално. Имаме одлука на нашиот Уставен суд уште од 2014 година, каде што ви кажува многу јасно дека повикувањето на меѓународни почитување на обврските од меѓународните договори во таа ситуација беше во однос на безвизниот режим, правото, односно имиграцијските правила на земјите од Шенгенската зона, некој е претходно бил протера. Да, и во рок од година дена и така натаму. Значи тие одредби беа и како принцип Уставниот суд, иако најчесто го критикувам во оваа одлука, навистина добро одразложил, дека не може државата да се повикува на, и владата, кога се обидала да се повикува на своите меѓународни обврски, преземено од меѓународни договори, не го прифатила како аргумент
и утврдила дека тие законски одредби, а сметам дека и оваа законска одредба сега, од законот од 2021 година за измена на законот за патни исправи, е апсолутно не е необходен и е тотално непропорционален, бидејќи по автоматизам оневозможува лица без новите, условно речено, документи да ја напуштат државата, во конкретниот случај, за патните исправи говориме пред се. Така што таа цена сметам дека е преголема и нашите власти таа ја допуштили, таа ја одбрале самите. Така. Не морале тоа да го прават. Имало начини по дипломатски канали, прво да не излезе, да не се испостави дека е на највисоко ниво моментално политичко поставено дипломатско. Значи, можеле и предходно да искомуницираат, далеко од очите на јавноста, да ги искомуницираат сите овие работи, се разбира дека Грција никогаш нема да ви рече и нивните да, представници, нема проблем, вие не сте го испочитувале рокот, ние ќе ве толерираме. Па и вие да сте на нивно место, нема да го направите тоа. Така што сметам дека апсолутно и предходно и сега тврдам дека одговорност е апсолутно на наша страна. И релевантните пресуди и одлуката на Уставниот суд се сметам дека се апсолутно применливи, не само овие што ги наведовме, има бројни други случаи и пресуди на Европскиот суд за човекови права и на Комитетот за човекови права при Обединените нации во контекст на меѓународниот пакт за граѓански и политички слободи, каде што јасно утврдил дека пасошот инхерентно е поврзан и правото да стекнете пат на исправа по дадените услови инхерентно поврзано со правото на слободно движење, односно на слободата на движење. Особено истакнува за лицата кои се во странство. Тоа го констатира уште во текот на 90-тите години и го изнесува како став. Европскиот суд за човекови права, во однос на одштетата, слушам дали ќе може да се води парница или не и слично. Апсолутно сум убеден дека доколку ги имате доказите, доколку сте постапувале совесно, гледам дека денеска МВР излезе со информација дека ќе се издава службени белешки, односно писмен документ зошто не биле пропуштени граѓаните. Тоа е многу релевантно. Значи, доколку сте биле вие совесни, докажете дека сте биле совесни, се убедувале да закажете, не сте добиле термин на времено, не сте добиле патна исправа или документ исто така на времено, а сте успеале да добиете термин да се фотографирате. Значи, се она што е поврзано со вашето совесно постапување. И да укажете очигледно е дека државата не постапувала совесно, односно не постапувала одговорно, ниту кон граѓаните, ниту кон меѓународниот договор. Мислам дека ако има реална штета, непретпоставена штета, мислам дека нема да имам дилеми. Може би нашите судови, бидејќи по инерција тие повеќе ги штитат интересите на државата отколку на граѓаните. Иако имаме ние пресуда на граѓанскиот суд, каде што е констатирана, всушност, еден од случаите во Мемедова и други, брачниот пар Абазови, тужеле пред нашиот граѓански суд во Скопје, 9 март 2017 година е донесена пресуда, каде што е констатирано дека е прекршено нивното право, член 27 од Уставот, односно правото на слободно движење. Проблемот бил таму што не им се досудила штета, надоместна штета, бидејќи не е утврдено дека постои дискриминација, а наводно, мислам, прилично нелогично, вештачењето било за нематериалната штета се поврзувало со штетата настаната од дискриминација. И бидејќи не одлучиле, граѓанскиот суд не одлучил дека има дискриминација, не им дава никаков надомест на штетата. Тоа го прави Страсбург. Тоа е еден од трите случаи во Мемедова и други против Северна Македонија. Тоа е од октомври месец 2023 година, значи пред неколку месеци е оваа пресуда. Каде што судот за трите случаи по основ на материјална нематеријална штета изрекува некаде приближно 15.000 евра надомест на штета, која плаќа државата. При тоа имате, мисле, ако не се лажам, уште 4.000, отприлика 4.000, рече се 4.000 евра за надомест на трошоци. Замислете тоа кога ќе се мултиплицира. Сакам да кажам дека нема да биде лесно, но апсолутно тврдам дека граѓаните ќе имаат право на таква тужба за надомест на штета и би очекувал од нашите судови да присудуваат во нивна корист во таква една ситуација. Доколку тие тоа не го сторат, тоа ќе го направи Страсбург. Ќе треба да чекаат, ќе има трошоци за постапка, но мислам дека сосема како јас. Што очекувате од Уставниот суд, бидејќи таму има иницијатива? Не ја знае, барем јавно не е обелодената цела содржина, да, но она што го соопшти ВМРО е дека меѓу другото, ВМРО ДПМН, е меѓу другото бараат
и време на мерката. Ја реков ту ставњуцот има основ и требаше да реагира. Да, има своја пракса, собствена пракса. Тие треба да бидат доследни на својата пракса. И не знам зошто не реагираат. Само ми е нејасно. Во контекст на штетот, тоа граѓаните го прашуваат деновива, како да се заштитат условно, како да настапат пред државата за да бидат компензирани за, за се што им се случува. Како што кажа професорот, ја ќе се согласам дека граѓаните имаат право на надоместна штета и секој фактички ќе треба да ја предјави штетата, она реална што ја чувствува и што му е направена. Инаку, генерално земено, штетната последица е веќе направена за сите кои останале, значи, без соодветни документи и на кои државата воопшто не е ниту во можност во наредниот период, значи до 31.12.2024 година, прашање е дали ќе има можност да им ги издаде. Така да за реална штета тоа веројатно и професорот ќе се согласи индивидуално, за секој случај ќе се утврдува и се надевам дека и нашите судови значи ќе ја гледаат таа работа значи реално према словото на законот и према реално предизвиканата штета на секој индивидуалец поради непостапувањето. Овде клучната работа, непостапувањето на властите. Воопшто нема ниту едно действие со кое може да се оправда вакво постапување. Освен на граѓански револт, ова е веројатно и ситуација која што е и за вас професионален предизвик од друг аспект, па предпоставувам дека веројатно како што ќе произлегуваат проблемите во иднина ќе има и некоја иницијатива за проборна помош на граѓаните. Добро, ја сум малце професионално вака насочен повеќе во овие кривични води. Меѓутоа, како тема ми е интересна за размислување како адвокат, секако. Да, сметам дека ќе биде предизвик за организациите кои се бават секако. И со заштита на човекови права, апсолутно за мене. Да. Бидејќи очигледно и сега сум почнал да истражувам ново прашање и да ги гледам сите можни опции. Се разбира, случај до случај секогаш ќе биде утврдувано. Значи граѓаните да не очекуваат дека ако не биле совесни, ако не се обиделе да извадат нова патна исправа или нов документ. Ако немаат реална штета, нема ли потреба да патуваат дека ќе можат тука лесно да тужат? Значи има конкретни услови. Не сакам да се испостави дека ова ќе биде лесен начин како граѓаните да успеат да дојдат до некакви парични средства. И навистина ќе треба да се одмори, да се види во кои ситуации имат простор за такво нешто, во кои не, но мислам дека генерално општо збориме бидејќи ги немаме ниту една конкретна ситуација немаме пред нас. Но сметам дека апсолутно, генерално, има право на такво нешто и сметам дека постојат прилично цврсти и силни аргументи на страна на граѓаните, чии права ќе бидат повредени. Само кратко би дополнил. Особено интересни ќе бидат оние граѓани кои во време кога властите имале облигаторна задолжителна обрска за издавање на новиот формат на документи, добивале Абсолютно. Документи со стариот формат. Абсолютно. Особено интересни ќе бидат во идни постапки тие граѓани како најсовесни, односно кон кои државата не е исполнила обрската, односно во тој период и ги довела во состојба во која ги довела. Особено за нив ќе биде. Особено за нив ќе биде прилично интересно. Прилично интересно понатаму. Ви благодарам што вечерва бевте гости во ток тема. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете со програмите на Телмо.